Според најавите од партијата ДГЦ, лидерот на СДСМ Зоран Заев ќе се обрати за 30 минути од сега на последната пресконференција и на првата и на втората пресконференција оде се обрати генералниот секретар и шеф на изборниот штаб Љупчо Николовски, каде што тој прогласи победа во најголем дел од општините ширум Македонија. Неколку ги спомена ти, тој рече дека повеќе од 25 општини победува СДСМ. Генерално кажа дека сигурна победа имаат во Скопје, односно Шилегов, дека има водство од околу 10.000 гласови разлика од Даниела Арсовска на ВМРО-ДПМН. Според тоа што го кажа Николовски, во ВМРО-ДПМН има лажна еуфорија, дека тоа го прават од политичка неукост, но дека СДСМ ја има најдобрата понуда и дека после овој прв круг избори, во вториот круг ќе имаат убедливо водство во голем дел од општините. Според она што го кажа тој, во Куманово исто така има една мртва трка помеѓу кандидатот на СДСМ и Максим Димитриевски, кој што на овие избори е независен кандидат, исто така и во Бутел е тесна разликата помеѓу кандидатите, но од скопските општини ги спомена Центар, Карпош, Шуто, Ризари, дека се во водство СДСМ, за останатите вели дека немаат информации. Исто така кажа дека во Битола СДСМ води околу 1000 гласови разлика, а единствената општина која што Николовски призна дека СДСМ ја изгуби е Прилеп, каде што во првиот во овој прв круг прогласи победа во ВМРО-ДПМН. Овде е иста состојбата како што и предходно споменав, нема поголема раздвиженост, има само мал број на функционери од СДСМ кои што се присутни во партиското седиште. За 30 минути, кажав, ке има пресконференција. Лидерот на партијата Зоран Заев пак ќе чуеме и подетално за останатите општини кои Николовски предходно не ги спомена, каква е сега состојбата таму според анализите на партијата.